Брисελски одлуки, софиска недоверба, македонски фрустрации. Условите под кои во оваа фаза влеговме за нас се застрашувачки, дури и се понижувачки. Ние не можеме никако однапред да имаме гаранција дека во иднина некоја држава нема да не блокира. Гледаме дека компромисите се претворија во континуирани концесии кои стигнаа, народски да кажеме, нож до коска во македонското ткиво. Бранко Азевски со драматична изјава вели дека Народната банка со своите инструменти само го штити денарот без да размислува за економско-финансиските последици во реалниот сектор. За жал, колегата Бранко Азевски целосно не е во право. И мене ми е жал што он ја даде таа изјава, зашто не е во негова корист. Како наместо не да се прифати да? Зошто јавноста е затруена со нетолеранција? Първо трябва да приемем, че ако искаме нето да стане да завинаги, макар че знаем, че в политиката няма завинаги и нищо не е вечно, а трябва да се научим да си говорим по различен начин. Понякога изпълнението на европейските условия и на европейските критерии е един доста болезнен процес. Гледајте Трилинг, петок, 20 часот и 45 минути.